Волонтериот Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН е во посета на Зоолошката градина. 30 на младинци се одзваа на повикот на директорот на ова општинска институција за помош во чистењето на сметот, порастечкиот прилив на посетители во Зоолошката градина. Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН е денеска спроведе акција за чистење на битолската Зоолошка градина. Изминатиот период Зоолошката градина имаше зголемена посетеност, а заради недостигот од кадри со кои се соочуваме, имавме потреба од ваква волонтерска акција, рече директорот на Зоолошката градина Коста Нешковски. Наш повик, бидејќи во последно време ние зголемена посетеноста во Зоолошката градина, особено од младата популација, од основните училишта од Битола и од околината, Охрид, Крушево, Демихи, Сареве, денес имавме посета на ученици од Пустец, Албанија. Па бидејќи кубуриме со кадар во Зоолошката градина, ги повикавме вака да ни помогнат околу расчистување на отпадо, на ѓубрето и на се она што ни смета во Зоолошката градина. Дека денешната акција е на волонтерска основа потврди и од Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН, иако партиските активисти носеа мајци со носителот на кандидатската листа во изборната единица број 5 Антонио Милошовски. Заради зголемена посетеност на основните и средни училишта од регионот Битола и соседните градови, значи беше побарено од директорот да ја посетиме Зоолошката и да имаме на акција за расчистување. Значи заради тоа што нема доволно кадар за одржување на хигиената, ние доброволно сакаме да придонесеме за хигиената на Зоолошката. Ова нема значи никаква политичка заднина и не е во склоп со парламентарните избори 2011 година. Да, носиме ние мајци, ние сме брендирани, ние сме во склоп на Унија на млади сили на ВМРО ДПМН, но ова не е вклучено во кампањата. Директорот Нешковски упат јавен апел до сите кои сакаат да помогнат да се вклучат во чистење и разубавување на Зоолошката градина во Битола. Повик и до другите групи на Уни, на млади сили, од било која политичка партија, кога сакат, нормално со претходна најава, може да не посетат и да ни помогнат во чистењето на Зоолошката градина.